Ne videle kako se matka mena matka i na vodno sve bile na vodno Avo stardel na park, kovo zona na samrak Od zori do mrak sme bile zajedno Jedno na jedno Utrenova prikazna Gdje si kruži Skopje pa i Bitola Nije večer na kej plus minus nekoj posmatrač Ali bitno gdje im dade me nov trač Браво, Дарко, пред се добре дојде во Бекстичеве за прв пат, баш на укубаво место во Свети Наум. Како си прво кажи ми, како се чувствува? Па, добар сум, еве. Времево се попри последните два дена, некако сонце светна и се некако енергијата отиде најгоре, се е подобро. Знаеш дека Бекстич секогаш сака да го истакне она што вреди, што е квалитетно, особено кога стана збор за млада личност која што почнува да гради музичка кариера и затоа се разбира дека се те забележавме и тебе. Станува збор за твојата нова песна Трач, па ајде да почнеме со тоа нашиот разговор. Кажи ми како дојде до креирање на оваа песна? Прво сакам да ви заблагодарам за тоа што сум дел од Бекстич за прв пат и чест ми и задоволство. Па Трач е приказна најголем дел, мислам не најголем, цела е вистина, од повеќе искуства, од повеќе девојки, овие што сум ги имал и овие што ме немале, што трачале. И така се роди идејата, се роди еден ден рифот, седнав на клавир, тоа што врти цела песна. И го напишав текстот, односно прво музиката по текстот. И така, една свежа летна песна, да речам, што мислам дека ќе ми се бенеса на луѓе. Јас исто така се служувам, бидејќи долго го Бекстич ќе снима, сигурно сметаме дека е песната добра. Потоа што можев да забележам, навистина уникатна песна и ти самиот си така уникатен, имаш некој свој уникатен стил, дури некако ме подсетува на нешто така постаро. Такви вибрации даваш и навистина е ретко тоа да се забележи сега, бидејќи сега сите песни, знаеш, онака, тој стил се тера, тоа е модерно. Па кажи ми што онака те тера да бидеш поразличен од другите? Па добро, морам тука да ги истакнам моите идоли од дете што ги слушам и сигурно се осеќа, мислам, кај секој уметник се осеќа влијание од некој. Јас тука мора да го спомнам мојот идол Игор Джамбазов, кој ми бил рол модел од секогаш и се осеќа тие олдскул моменти во песната. Баш имаше и еден коментар под песна дека е некоја комбинација од кога Влада Еневски и Игор Джамбазов имале дете, песна ви била дете. Овај, и исто така Влада Еневски како одличен текстописец, така да добро ми дојдете коментари и луѓе во ловат дека се осеќа тој олдскул момент, мада што има и њускул моменти. Така нека комбинација, јас не знам точно, поп, фанки, блус има соло, така, тоа. Интересна комбинација, самиот ги напомена Владо Јановски и Игор Джамбазов, кој што ти се онака како рол моделс, па дали ти си запознал некогаш со нив? С Игор Джамбазов сум имал неколку пати прилика да се сретнам, кај него на настапи секојаш во прв ред и стварно го обожавам. Исто сум бил на настапи кај Влада Јановски, ама со него не сум имал сега уште прилика, али би сакал, затоа што е Влада Јановски и Влада Јановски, сега. Јас се надевам дека ќе се случи тоа, ќе пусти таква прилика, па дури со некој нив дует некој да направи, што би звучело интересно. Да, дај Боже, баш би сакал и мислам дека е била добра комбинација на така, пак ќе речем old school, new school моменти. Пред почетокот на нашиот разговор ние зад камерите правевме еден муабет за аутотюнот, однака случајно, спонтанно се случи. Па кажи ми ви сега пред камерите, што мислиш точно за тоа? Самиот кажа дека однака не ти се допаѓа толку аутотюнот. Па, мои колеги го користат. Кога е во умерена доза, не можам да речам дека не ми се допаѓа се што е во умерена доза. Има квалитетни песни кои се правени со аутотюн, но секогаш кога се е преусилено, преисфорсирано, да речам, не само аутотюнот, и многу други аспекти во една песна, не ми се допаѓа нешто многу, мада што се што е добро и квалитетно, било каков стил на музика, мора да се испочитува, се каже дека е добро, како и да е.
Се има некоја своја убавина и уникат. Апсолутно, да. Апсолутно. И во, и, и во тие песни има песни кои се делат, се истакнуваат и, и искрено лично и мене ми се допаѓаат. Ме интересира кои се твоите онака најголеми предизвици, бидејќи можам да кажам дека се уште онака иднината е пред тебе, ти до прва луѓето ќе слушнат за тебе, се надам дека после ова интервју многу луѓе ќе слушнат и твојата песна Трач и ќе те запознаат уште подобро. Па кој е твојот онака најголем предизвик? Највисока цел што сакаш да ја постигнеш? Па во принцип превисоки цели, да, јас си задавам превисоки цели, но ги гледам чекорите кои водат до нив. Значи следниот чекор и следниот чекор, не гледам каде ќе видам за 5-10 години, туку што е случи следната недела, следниот месец. Еве моментално сум многу задоволен како излезе песнава. Нема да кажам дека имам добар тим, туку ќе кажам дека добар тим сме. Само јас сум тој нели производ на крајот што луѓето гледаат и на спотот, иначе таков спот немаше да се оствари без Александар Истовски Принц, мојот продуцент Васко Павлевски, музичкиот продуцент кој што снима Мангел Кюсев студиото Подрумот, одлични пратечи вокали имав Барбара, Марија, Ана, така да одличен тим и мислам дека излезе нешто квалитетно. А во иднина, еве во најблиска иднина, целта ми е да почнам со живи настапи. Со мојот бенд сме спремни да го да фатиме летната шема, да ги фатиме кафичите, дискотеките. И после тоа се размислува нешто ново. Навистина се надевам дека за брзо време ќе можеме онака во живо да те слушнеме, да одиме на некоја свирка. Ние сме тука во Охрид, во Свети Наум, така да ако имаш некоја свирка во Охрид, слободно да не кажеш, ќе дојдеме да те посетиме. Договориме, би ми било, чест. Кога и да е, ако не сега Свети Наум, за недела, две месец, ќе ми биде чест ако дојдете на мој настап. Ти благодарам што издвои време да бидеш дел од нашата емисија. Фала и вас уште еднаш. Па ќе кажам чест ми е и задоволство што бев дел од Backstage. Источна ни зградови, а ние пак сме на кей, плюс минус некој посматрач, али битно ќе им дадеме нов трач.